почитувани претставници на медиумите, почитувани сограѓани. Дали советниците на СДС го покажаа своето вистинско лице? Вчера, на воредна седница на Совет на општина Штип, со 12 гласа за и без присуство на опозицијата, се донесе одлука за одржување на референдум, на кој Штипјани ќе се изјаснат по прашањето: дали сте за населување и интеграција на мигранти на територија на општина Штип? Со цел да се избегнат финансиските трошоци, кои дополнително би го оптовариле општинскиот буџет, советниците на ВМРО-ДПМНЕ одлучија референдумот да се спроведе на 15 октомври, односно на исти датум заедно со локалните избори. Меѓутоа, советниците на СДС, заборавајќи дека се избрани од народот за да му служат на народот, а не поради финансиски бенефиции, во текот на изминатите 4 години, од за себе познати причини, предвреме ја напуштија седницата. Ова несомнено го отвара прашањето: дали овие десетина луѓе, избрани од народот, ја поддржуваат стратегијата за бегалци и нивно населување на општина Штип? Дали советниците на СДС го покажаа своето вистинско лице?